Inako, podračnato učilište v selo Prždevo bilo izgradeno 1928. godina, a započnalo se rabota 1930. godina. Со текот на времето, во ово училище се јавила потребата од реконструкција на училището. Со реконструкцијата, како што бевме информирани, биле опатени повеќе градежни активности, меѓу кои санација на кровната конструкција, изградба на тоалети, испуштени плафони, поставување на нова подна конструкција, замена на постоечките прозорци и врати со ПВЦ, изградба на нови оџаци и фасади, а беше направен и нов училишен инвентар, и грејни тела. Проектот и целото финансирање од страна на државата е извршено од Министерството за образование и наука во рамките на програмата за реконструкција на основни училишта во рурални средини. На 9 мај ова година во присуство на представници на Министерството за образование и наука, како и локалната самоуправа, беше извршен технички прием на реконструираната зграда во село Прждева на 13 мај по повод патрониот празник на самото училиште Димче Ангелов Габерот, на свечен начин во присуство на голем број на граѓани, како и градоначалникот на општина Демиркапија Лазар Петров, подрачното училиште во село Прждево беше предадено во употреба.